Humanitaren koncert po povotroden denot na Toše Proeski se održа синоќа во спортската сала во Кочани. Организатор беше Тоше Илиев, момчето на кого нашата голема музичка звезда во 2001 година му помогна преку ИСТ ВАКОВ концерт да собере финансиски средства за операција во Германија. Споменот за Тоше и неговото хумано срце беа повод голем број граѓани на Кочани, меѓу кои повеќето млади, да бидат дел од овој музички настан. Ќе му се заблагодарувам на поканата на Тоше, што ме почести да бидам учесник на оваа манифестација и се надевам дека ова ќе прерасне во традиција да се одржуваат многу повеќе вакви манифестации и да се помага на луѓето. Идејата на Тоше Илиев е реализирана во целост, а задоволството од успешниот хуманитарен концерт големо. Можам да кажам дека сум презадоволен, поради тоа што и сами видовте дека салата беше скоро и преполна. Се продадува голем број на карти, влезници. Тоа, сите кои настапија беа прекрасни. И се надевам дека со овој гест барем малку се одложив на она што Тоше го направи за мене пред 12 години. Средствата собрани од хуманитарниот концерт посветен на нашата музичка легенда Тоше Проески ќе бидат наменети за едно семејство со социјален статус од Кочанското село Бели.